Вие доносите името на Ангел Шајче. Од какво значење е тоа за вас? Од големо значење и со понос го носам неговото име, Ангел Заревски Шајче. Затоа што прво машко сум се родил после неговата смрт, 13 јануари 1944 година, на овој ден е погинал. И јас и мојата фамилија со гордост го носиме неговото име. Што знаете за него? Па јас сум контактирал со многу негови соборци, со Димет Музиски, Јордан Дане Цеков. Значи можам да кажам, они што ми кажа, што се ми кажале на мене, тоа можам да го кажам, дека бил многу чесен, многу напреден со идеи, многу храбар. Од млад се вклучил во послободувањето на Македонија и со Карпош, со Панче Пешев, со Диме Домодински, со Чичко Спиро Картунац се отидени у партизани. Се покажал како храбар борец, како чесен борец. За слику. Да, некоја приказка така, некоја анекдота за него. Значи, како е едно од најистакнати негови борби е борбата на Нерав со четниците. Многу се истакнал во таа борба и добил од командата на Комунистичка партија на Југославија, како захвално за таа борба, добил слика од Тит. Тоа го кажуваат сите, тоа било необична работа да добиеш слика од Тито. Значи, може да добиеш пушка, митралес, али слика од Тито, ретко има кој добиен. Фала.